Екипата на Унипап е победник на градското дерби со Торпедо, што се одигра во рамки на првото коло од Купот на Македонија во футсал. Поискусната екипа која настапува во Втората лига не дозволи изненадувања и го совлада противникот со 5 спрема 3, иако во текот на целиот натпревар имаше неизвесност околу конечниот резултат. Шансите за гол се редеа уште од самиот почеток, а првата посериозна прилика ја искористија фудбалерите на Унипап, кои уште во втората минута дојдоа во водство. Сепак, на изедначување не се чекаше многу, со оглед што 4 минути подоцна резултатот беше 1 спрема 1. До крајот на првиот дел, Унипап искористи уште една шанса и дојде во водство од еден гол разлика, со што се отиде и на пауза. Во вториот дел и двете екипи покажаа уште подобра игра, а епилогот од тоа беа неколку убави погодоци. Најпрвин Унипап дојде до високо водство од 4 спрема 1 со головите што беа постигнати во 35-тата и 38-та минута, но противничката екипа на Торпедо не се откажуваше од можноста да направи изненадување. Тоа им успеа токму кога присутната публика помисли дека натпреварот е решен. Со погодоците во 39-тата и 40-тата минута, Торпедо се врати во игра и ја направи завршницата на натпреварот уште поинтересна и повозбудлива. Обидите да го изедначат резултатот ги правеа дури и со пет играчи во поле, но токму тоа беше и нивниот слаб момент, па наместо да постигнат, тие примија гол и му дозволија на Унипап да триумфира со 5 спрема 3 и да го продолжи настапот во четвртфиналето за Купот на Македонија. Овој натпревар меѓу двете кочански футсал екипи имаше и хуманитарен карактер, односно парите што се собраа од продажбата на влезниците ќе им бидат поделени на двајцата наши сограѓани, Андреј Стојанов и Методи Митев, на кои им се неопходни за лекување.